Убавите гласови од членовите на женскиот хор Менада го исполнија соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово на Бадниковата вечер. Верниците во голем број присуствуваа на традиционалниот божиќен концерт на хорот, раководен од маестро Ивица Зориќ. Митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф на верниците им посака среќни празници, исполнети со радост и спокој. И посакувам на сите вас, кои што оваа година во голем број ќе да присуствувате на овој божиќен концерт, радоста на Христос Богомладенецот секогаш да имате во вашето срце и секогаш да се молиме на Бога, бидејќи само во Него е нашата голема утеха и тој е нашето тивко пристаниште кога сме во море. Уште еднашка честити радосни празници и да се гледаме што порадосни и повесели во храмот Божи. Како и секоја година, со големо задоволство, верниците го проследија и концертот на женскиот хор Менада. И оваа година го државме традиционалниот божиќен концерт со желба да Христовото раѓање го доближиме до семејствата и до верниците од нашиот град. Традиционално под градот под шара се одржува оваа манифестација, овој концерт, веќе повеќе од три децении. Се надеваме дека им го озваничивме денот и го навестивме Христовото раѓање. Посакувам да секое семејство божиќните празници, сите празници кои што следуваат, ги поминат во мир и спокој, сите да го празнуваат и го чествуваат Христовото раѓање. Затоа што навистина ова се големи денови за христијанството. Во придружба на свештениците од Тетовското архиерейско намесништво, господин Јосиф го освети Бадниковото дрво, а верниците си понесоа по некое гранче во своите домови.